Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш во поздравни одговор на еднонеделното 73-то генерално собрание на Обединетите нации ги предупреди светските лидери дека светскиот поредок станува све похаотичен и дека во подеме политиката на песимизмот. Мрачна е сликата која е црта португалецот, особено посочувајќи ја растечката поларизација и националниот популизам, додека соработката меѓу државите станува се потешка, а довербата во меѓународните институции се повеќе кршлива. Со други зборови, светот сериозно страда од дефицит на доверба. Our world is suffering from a bad case of trust deficit disorder. People are feeling troubled and insecure. And trust is at a breaking point. Trust in national institutions, trust among states, trust in the rules-based global order. Предупредувањата на Гутереш доаѓаат како предходница на денешната седница, каде треба да се обратат лидерите на 32 земји членки на Обединетите нации, меѓу кои председателот на САД Доналд Трамп. Американскиот амбасадор Ники Хейли пред говорот на Трамп изјави дека тој ќе продолжи да изложува надворешната политика на Америка пред се, зборувајќи за заштита на суверенитетот на САД. Today, world order is increasingly chaotic, power relations are less clear. And universal values are being eroded, democratic principles are under siege, and rule of law is being undermined. Пораката е токму до еден од главните уривачи на светскиот поредок, Доналд Трамп, кој меѓу другото денеска е задоцен за својот говор, создавајќи проблеми за организаторите. Но такви се звездите на политиката и јасно е дека сите очи сепак ќе бидат перени кон Трамп и на овогодишниот говор, кој ќе се фокусира пред се на две точки. Трамп ќе сака да се пофали дека би има штофот на голем дипломат поради средбата со Ким Јонг Ун и ефективното стабилизирање на кореанскиот полуостров. Втората цел ќе биде повторно да му зададе удар на мултилатерализмот. САД веќе излегува од Парискиот договор, од УНЕСКО и од Комитетот за човекови права. Сакаат да ги скратат средствата за Обединетите нации. И Трамп се надева дека токму во светскиот дом ќе најде следбеници за неговата кампања за национален суверенитет на државите. Но пред се, очекуваме од Трамп самиот да се пофали за добро сработената работа.